Словенија ќе направи се Македонија да се врати на патот кон евроатлантските интеграции, а она што треба да направи Македонија е да исчекори похрабро во тој правец, рече на денешното обраќање во собранието председателот на Државниот збор на Словенија Милан Брглес. Е неопходно и Република Македонија да направи некој похрабар чекор во насока на вклучувањето во евроинтеграциите. Стабилноста на регијата имено е погоена со тоа што сите држави кои што произлегле од некогашната Југославија да станат дел на тие интеграции. Брглеси се заблагодари на Македонија за направеното во контекст на мигрантската криза и рече дека поради тоа го заслужува целото признание од меѓународната заедница, а не попречување какво што се чувствува во моментов. За жал во меѓународната заедница постојат чинители што го забавуваат тие процеси, а Словенија цело време се труди за да ги забрза. Клучен фактор кој што го забавува доближувањето е раскол во Европската Унија помеѓу Исток и Запад. Пред настапот пред пратениците Брглес имаше тета-тет средба со собраницкиот председател Талат Џафери, кој подоцна на пресконференција информира за разговорите. По овие разговори што ги обавивме денеска, јас сум повише и поуверен дека соработката и поддршката од страна на Република Словенија, која што и се пружа на Република Македонија, ќе биде предлабочена, проширена во сите аспекти и во сите сегменти. Заеднички констатирано дека Македонија и Словенија имаат многу области во кои може да развиваат конкретна соработка, од која приматот ќе се стави на економската димензија.